Математички во моментов, а според минати анализа на минати резултати, им гарантира одреден дел, не толку голем, уште некои 5 места од големите партии на кај малите партии. Меѓутоа, тоа што е важно да се каже, всушност, при секоја измена на изборен модел, требаме да решиме некакво прашање. Значи, тоа е главната причина. Не може да биде причина малите партии сега да добијат повеќе места, туку да увидиме кој проблем ние сакаме да го решиме. Ако сакаме да кажеме дека малите партии се тие што треба да се овозможи поголем плурализам, тоа значи дека всушност треба да ги анализираме и постоечките мали партии, што тие придонеле до сега и колку се тоа различни гласови од големите политички партии во смисла на идеологија, во смисла на теми кои што ги застапуваат. И истовремено, може би не е лошо да се запрашаме дали всушност постојат други пречки за малите партии да трчаат на изборна кампања. Обично изборните системи или изборните единици се креираат со тоа да представуваат граѓани од жители на одреден географски регион. Во овој случај се исклучување на географските региони, тогаш граѓаните немаат конкретен представник, немаат на кого точно да се обратат во собранието и тоа значително ја намалува едно од двете клучни функции на собранието, тоа е представничка и законодавна функција и пред се собранието ќе добие на тежа по само во законодавниот елемент, а ќе намали значително во представничкиот елемент.